Директни врски во центрите за социјални работи, според техничкиот министер за труд и социјална политика Ѓоко Велковски, се причините што дел од жртвите на семејно насилство се незадоволни и ја губат довербата во институциите во битката со насилството. Низ трите приказни на жртви на семејно насилство во изминатиот период, ТВ Алфа ја представуваше грдата слика на центрите, во кои жртвите се ревиктимизирани, омаловажувани, а и самите тие сведочија за влијање во постапката и прикривање на докази кои ги поднеле. Само за екс-министерката Јована Тренчевска, центрите за социјална работа си работале како што треба, а со тоа, таа повторно ги ревиктимизираше жртвите, негирајќи ја нивната приказна, исто како што тоа го правеле вработените во центрите. Сепак, незиното мислење не го дели техничкиот министер Велковски. За жал, вака моето мислење дека тоа се вака директни врски. Значи директни врски помеѓу оние кои што го сториле делото со дел од вработените, бидејќи во прашање човечкиот фактор, нели, одлуката е кај тимот на нели од состојбен од центарот за социјални работи кој што треба да се грижи односно да го расветли случајот дали некој сторил некое одредено действие врз дали е тоа семејно насилство или нешто друго во еден кон друг. Тука се врските, са тие врски видете потекнуваат од можеби две страни, едно е она што значи пари, а друго е она блискост со некого и слично. И адвокатот Јанаки Митровски сведочи за ваквите действија во центрите за социјална работа. Конкретно ќе ви кажам дека во Скопскиот центар за социјални работи постои ноторна адвокатка која што се јавува на сите сомнителни, со моја субјективно гледиште, сомнителни предмети и премногу лесно се влијае. Кога ќе кажам под влијање, не мислам јас на кеш корупција, него едноставно да се влијае на одлуките на центарот за социјални работи. Техничкиот министер уверува дека во периодот кој што следи, ќе ги посети сите 30 на центри низ државата и една од пораките кои ќе бидат испратени е дека мора да се постапува само по закон. Една од пораките, зборам моја и кон нив денеска е моето обраќање, да биде дека треба постапуваат согласно закон. Само согласно закон да се процесуираат сите работи, да се знаат навремено и истите да нема второ действие, зборам, кој што ќе биде да има оштетена страна. Така да, мојата порака кон нив ќе биде таа и секој непрофесионално однесување. Или ваков случај ќе биде исконтролирано од моја страна, како министер, односно од нашите инспекции, кои ќе работат на терен и ќе бидат бунато око на самиот процес во Центарот за социјална работа. Непостапувањето во случаи на семејно насилство лани доведе до три фемициди во само еден месец. А македонската јавност се уште е во шок по грозоморното чедоморство, кога татко си ја уби 2-годишната керка.